Не. Али, сега имам една критика за вас. Викате не ја исполнил програмата. Сега ќе ви кажам една работа. Е па, другари, све се сјеба и отиде у курац од кога почна ВМРО да прави програми. Од кога почнавте вие математички прецизно вака да ги правите програмите, да речем, со рокови, тоа од пред 15 години, не од сега, од пред 15 години. Со рокови, со буџети, со 3D овакво проекции, со све. Овие кај се научени така да работат, бе, бре? Овие се научени, шо немаме ветено, бе? Појма немам шо немаме, све имаме ветено. Не знам, еве, на пример, не ветивме дека ќе отпуштиме 500.000 луѓе пред 20 години, па ги отпуштивме, ете, исполнето, да речеме. Шо немаме друго ветено? И по еден вработен од секоја, е, да, и искачат на 15-ти. Ќе ви ема да сите. И овие гласаат, разбираш? И дојде Груев, вика, чекај, не може више вака, мора да менјаме, ние правиме програма, рокови, мокови, ценово, ова, волку пари, толку пари, таму ќе се гради, тоа ќе се прави. Овие не може да се снајдат. И вика, шо, и не можат, како ќе направат програма која не може, и сега шо прават они? Каква е нивната програма? Нема ништо конкретно, другари. Е, значи, шала на страна. Е, тргаме се на страна. Нема, еве, ја отворам програмата за локални избори овие сега шо за овој мандат. Другари, нема еден проект со рок, нема еден проект со место, локација, пари, буџет. Нема. Еве ќе ви дам примери. Чекај да видам што сум напишал тука за примери. Ево. Како настанала програмата на СДС за Карпош? Вака. Вади ВМРО програма за Карпош, вади, што би рекол Стефанче, лектира за кого бијат камбаните, тока. Еге бе. Ево, комарци на Петре, мама ќе ми има да им направиме еден контрапротест со наши комарци, а? Мислам, мала шала не е на измет, не. И сега, вади ВМРО за Карпош програма, книга тука, докторат, за кого бијат камбаните, тоа за Стефанче, тоа лектира. Ја гледа овој, вака тој вика, чекај да му ѕвонам на шефот, ја ова не може да го читам, ја ова многу е. И му ѕвони. Ало, шефе? Де, де, кажи, у гужва сам. Абе, извини, овие од ВМРО извадија, абе, на програма у пичката токава е како поголема од за кого бијат камбаните, не е битно, ти не го знаеш тој кој е, не е важно. Ама, кој ќе чита, бе, ова? Нас ни треба еден мандат само да го прочитаме, бе, шефе. Кој е ова? Стефанче, не ме нервири, да не ти ударим един шелтак. Да ти преведам Google Translate, не ме нервира, ти јакна ме. Слуш са, ја цела недела ја мислам ваа, ова е 2017 кога се локалните, цела недела ја мислам ваа, ништо не ми иде у главата, и сабалинта станум и ми иде у главата. Шо ми иде? Ние развиме многу јака техника како ќе го манеме ВМРО на овие избори. Како ќе го манеме ВМРО? Слуш са. Зимаш ја програмичката, ова сум го пратил СМС по сите општински организации. Зимаш ја програмичката, тоа не е програмичката, тоа е програмичката, на, зимаш тоа книгата. Зимаш ја книгата на ВМРО, у штабот седите тука, собирате се, зимаш ја книгата, плюнеш у три прста, Света Тројца, прекрстиш се три пати, три пати се прекрстиш, не со не многу по црквата, ама ај се ради форава. Прекрстиш се три пати и земеш ја програмата и правиш врррррр и замислиш ја Маријана на тркалото кога го врте на лотото, со тие двете убави, и замислиш ја Маријанчето и се молиш да ти се падне убав проект. И прави врррр и еден од штабот вика: „Стој, трак!“ Застануваш. Ајде да пробаме. Ајде, бе, шефе, да ја пробаме. Ајде. И ми вика, ама, шефе, да не е боље, и сега тука е Петре, пошто он е исто од Карпош. Шефе, абе, да не е боље да земеме да ја читаме, бе, абе, сега, мислам, маеш, уз ракија и книга и тие работи, ме сфаќаш, значи, уз винце, уз ова, уз ова, ќе седнеме, ќе пиеме, ќе ја видиме книгава, шо? Викаш да ја прочитаме? Петре, ја не знам Куманово да го напишам на таблата. Ти програми ќе читаме, не се глупири многу, многу. Де да го пробаме вај експеримент, дали ќе ја биде на ваа работа. И сега што се дешава? Земи ја книгата, вика. И зема ја Стефанче книгата. Ајде, почни. Врррр, плюни. Кажи стоп, стоп. Што ти се падна? Што пишува у програмата на ВМРО? Е па, шефе, тука пишува дека ќе има амбуланта. Добро. Ти речи болница ќе градиме ние. Пута три идеме. Добро, окей. За колку време ќе ја направат? Па тука шефе вика за 2,5 години. Пиши 8 месеца. Не, многу е. Пиши 6. А колку пари ќе кошта болницата? Па тука пишува, шефе, 10 милиона. Пиши три. Штедиме ние, седум за Вицто. И за црквата. И така настанала програма. Што мислите вие? Еве ќе ви, и па чекај да не ве оштетам.